Дуј ја поздрави одлуката на јавното обвинителство Врховниот суд да ги укине пресудите на првостепениот и второстепениот суд за доживотен затвор на обвинитите во случајот Монструм и предметот да го врати на повторно одлучување. Со разрешувањето на јавниот обвинител Марко Зврлевски, владењето на правото ја доби својата форма во Македонија, рече партискиот функционер Артан Груби. Ова е единствената правична одлука што можеше да ја донесе јавното обвинителство и ние го охрабруваме Врховниот суд да ја донесе одлуката за целосно повторно судење на овој контестиран судски спор. При таа одлука се надеваме дека исто времено Врховниот суд ќе донесе одлука за целосно ослободување на луѓето кои што се во затвор за овој случај. Процесот на остранување на секаква двоумење во врска со контестирани случаеви треба да продолжи не само со случајот Монструм, туку и со случајот Дивлје насели во Куманово, со случајот Сопот, со сите други спорни случаеви кои што се политички контестирани во Република Македонија. По 5 години во судските лавиринти, вчерашната одлука на јавното обвинителство Монструм да оди на нова проверка отвори нова димензија. Виде обвинителката Лилјана Спасовска предлогот го образложи со неутврдената фактичка состојба со евентуално постоење на прислушувани разговори кои ги поседува СЈО, а кои би можеле да го сменат текот на постапката, но и поради жалбите на одбраната на осудените на вештачењето и на различните искази на заштитен сведок. Пред парламентарните избори лидерот на СДС Мазоран Заев на пресконференција објави дека поседува прислушуван материјал кој ќе го придаде на СЈО за случајот Монструм и дека се ќе излезе на виделина. На 12. април во 2012 година на најголимиот христијански празник Великден покрај Смилковското езеро беа убиени тенејџерите Кире Тричковски, Александар Натјевски, Филип Славковски, Цветан Чоацевски и 45-годишниот Борче Стефановски.